Почитувани претставници на медиумите, благодарам за вашето присуство. Седма година поред Владата на Република Македонија продолжува со обезбедувањето на финансиска поддршка за граѓаните кои имаат желба и ќе аплицираат да се запишат на студии од прв, втор или трет циклус на некој од најдобрите 100 универзитети во светот, според ранг листата на Центарот за универзитети од светска класа при Шангајскиот Џио Тонг универзитет и по завршувањето на образовниот циклус да се вратат и да нивното знаење го инвестираат во сопствената земја. Се работи за мерка која нашата земја издвојува како единствена во регионот и една од ретките во светот, ако се земе во предвид дека станува збор за исклучителна можност за високи стипендии и голема буџетска ставка која се одвојува и оваа како и претходните години, па така и паричните износи кои ги исплаќаме на годишно ниво достигнуваат до 40.000 американски долари само за покривање на уписнината, а дополнително се покриваат и трошоците за живот, сместување и превоз. Конкурсот за академската 2017-2018 година, кој предвидува поддршка за студентите кои ќе се запишат и ќе студираат во областа на техничките науки, архитектурата, градежништвото, математиката, биологијата, хемијата и генетиката, е веќе објавен на специјализираниот интернет портал за доделување на стипендии на Министерството за образование и наука, stipendii.mon.gov.mk. Крајниот рок за аплицирање е 1 септември 2017 година. Покрај главниот услов за доделување на овие стипендии, а тоа е уписот на студии на некои од најдобрите 100 универзитети во светот, секој потенцијален кандидат треба да е државјанин на Република Македонија, да не е корисник на стипендија од друг давател и да има постигнато нормално определен успех во текот на претходното образование. По завршувањето на студиите, кандидатите, согласно потпишаниот договор за користење на стипендијата, имаат обврска да се вратат во Република Македонија и да работат во јавниот или приватниот сектор најмалку двојно поголем период од периодот на студирањето, односно на стипендирањето. Во оваа прилика апелирам до сите заинтересирани кои ќе ги исполнат условите да аплицираат и ја искористат можноста, која досега ја искористија околу 200 наши сограѓани, од кои најголем дел веќе го заокружија предвидениот степен на образование на еден од најдобрите 100 светски универзитети.